Шведскиот суд го одби барањето на македонските органи и нема да го екстрадира 39-годишниот Дејан Давидовски, обвинет за настаните од 27 април, со образложение дека се работи за политички, а не криминален процес во земјава и оти не постојат доволно докази за делото за кое е обвинет тука – тероризам. Причините шведскиот суд ги објаснува експлицитно во 18 точки, но клучниот момент е нивната констатација дека за овој предмет не се води фер и законски основана постапка во Македонија. Вака поставеното образложение фрла сериозна дамка врз целата постапка против сите осудени за тероризам во државава. Ова го потврдува сето она што ние изминатите 2 години го зборуваме, вели за Алфа адвокатот Звонко Давидовиќ. Тоа веќе покажува она што постојано го тврдевме, и дури во воведните зборови, а и во завршните зборови во текот на целата постапка, дека квалификацијата на кривичното дело за кои се судени, условно кажано, оние од 27 април, од крвавиот четврток, не е во ред и дека обвинителството греши и не постојат елементи на тоа кривично дело. И тоа го истакнаа сите адвокати. Некако ни се потврдува со одлуката на шведскиот суд дека сме биле во право. Според Давидовиќ, шведската одлука нема да може да биде употребена во домашните судови, оти нема да има влијание, но затоа незината моќ пред судот во Страсбур е голема. Нема да можеме овде да ја употребиме таа одлука за другите луѓе, затоа што другите се осудени со првостепена кривична пресуда и е во тек жалбената постапка. По жалбената постапка, зависно каква ќе биде одлуката на судот, ние можеме да ја употребиме како еден од аргументите, колку ќе влие тоа е големо прашање, но по исцрпување на сите правни средства овде во Република Македонија, ќе се обратиме и до Меѓународниот суд, каде што оваа одлука ќе има определено влијание. Ова е само уште еден доказ дека македонскиот правосуден систем не се помрднал од точката, што оваа власт пред да дојде тврдеше дека е мртва. Не е применета ни буква од извештајот на Прибе, оценува Давидовиќ. Имате ситуација каде што одбиваат екстрадиција од Грција. Ако ви одбиваат екстрадиција од Шведска и тоа со вакви насоки, ако го имате предметот рекет, каде што веќе со недели ништо не се расчистува, каде што имате други предмети за кои постои во јавноста сомневање и спекулации, а при тоа не сте направиле никакви реформи на судството, апсолутно никакви, дури ни кадровски, а до вчера сте тврделе дека судството е заробено, тоа преку ноќ со промена на законодавната и извршната власт не може да биде ослободено, ако нема правни реформи, а нема. Дејан Давидовски е уапсен во Шведска во април, годинава, по потерница на Интерпол. Сега шведскиот суд му препорачува да поднесе барање за азил, за да не биде и понатаму цел за политички прогон во Македонија.